По испаѓањето на трите блока во рек Битола во јануари годинава во саботата пред Великден уште една хаварија. Ова беше темата на пресуд на СДСМ, а праша од пред комбинатот. Во саботата пред Великден бевме сведоци на уште една хаварија. Само по два месеци работа, повторно испадна вториот блок, што е трет пат во последните 6 месеци, откако истиот беше реконструиран. Изминативе години, прекините на работата и хавариите во рек Битола не се повеќе случајност, туку станаа практика. И прашаа зошто ова се крие од македонската јавност. Каде се сега експертите од МЕПСУ и ЕЛЕМ да се појават пред јавноста и да кажат која е причината за овие хаварии? Како е можно, покрај толку наводно нови инвестиции во енергетиката, постојано да се случуваат испади во производството? Дали е ова резултат на партиски нестручни вработувања и дали за овај некој ќе биде санкционира? Праша и дали со ова граѓаните повторно ќе платјаат поскапа струја и дали на овој начин власта го подготвува и обезвреднува рек Битола за некој да го купи за ефтини пари. Во одговорот на Електрани на Македонија се вели дека на 16 април, 20 минути по полнет, се случил испад на вториот блок заради активирање на заштитата на агрегатот. Во моментов експертите на изведувачот на модернизацијата од руската компанија заедно со екипи од рек Битола работат на дијагностицирање на причините за испадот и нивно отстранување. Во наредните денови се очекува повторно активирање на блокот. Испадот на блокот, велат од ЕЛЕМ, не ја наруши енергетската стабилност, ниту пак предизвика потреба од дополнителен увоз на електрична енергија. И одговараат на прозивката од СДСМ дека со отворањето на новите рудници, модернизацијата и ревитализацијата се продолжува векот на најзначајниот енергетски капацитет за најмалку 25 години, а во исто време се зголемува и вредноста на компанијата.